Dobrodošli na nova епизода на подкаст на Биди Свой. Со мене Мери Янчева. Колегата ни е се уште на одмор. Ке го почекаме уште малце да се одмори. Со нови сили да започнем от септември со новата серия на подкасти. Овој подкаст, како што доликува на Биди Свой, си земавме нов предизвик. Поканивме гостинка, поправо, од УЕП. Ке кажам добре дојде за Маре Данкова, виш даночен извршител, регионална дирекција од Штип. Добре дојде. Благодарам на поканата. Мене ми е мило што се одзвавте на поканата, иако искрена да бидам, не бев сигурна дали ќе сакате да разговараме за еден, како да кажам, ајде, проблем со кој се соочува скоро секој граѓанин. Плаќање, односно неплаќање на даноци. И затоа веднаш на самиот почеток ќе ве прашам, ние како граѓани, овде во нашата држава, имаме ли култура за плаќање даноци? Кој е вашето мислење? Сепак работите во установа за плаќање на даноци. Па да, некои граѓани имат култура во плаќањето на даноци, меѓутоа некои немат култура, меѓутоа затоа управата за јавни приходи, благодарение на медиумите, на соопштенија, на радија, сака на транспарентен начин да ги подсети граѓаните и да ги едуцира, да, за нивните обврски, именно постојаните даночни обврзници кои имат даночна култура, кај нив сакаме да ја зголемиме довербата во даночниот систем, додека кај недоволно усогласените даночни обврзници сакаме и тие да постигнат повисок степен на усогласеност со даночните закони. Так. Сега зборуваме за физички лица и за правни лица. Би сакала да ја начнеме темата из како физичко лице. Еве, например, јас, доколку имам имот, колку е битно, нели, редовно да се плаќа тој данок, но ќе зборуваме и за правните лица, фирмите, што се случува и со нив. Но морам да ве прашам уште на самиот почеток, и мене ми беше малце страв кога ве поканив да дојдам, да ми бидете гостинка, дали сте даноци платени, како што. Постои ли таков страв од вас, кога ќе се појавите во некоја фирма или не знам, еве, дуќан, например, ќе отидете вие да си купите нешто, како ве гледат, се плашат од вас уште? Па сметам дека се плашат, сепак има некој страв кај сите даночни обврзници, од контролите, од самите нас, да. Меѓутоа, целта е на управата за јавни приходи, да не биде некој надметнат, да не биде некој со... Да, да, ве разбирам. Во смисла, вие настојувате да бидете попристапни до граѓаните? Да, да. Би сакала да знам колкава е транспарентноста на УЕП. Во смисла, јас како физичко лице, доколку се јавам кај вас, дали можам да добијам информација за мојата состојба? Платени даноци, неплатени даноци. Отворени сте? Да, отворени се за секој даночен обврзник, за секој граѓанин, доколку има да постави било какво прашање, дали за состојбата на или приходот од имот, дали за платените даноци, дали сака да регистрира фирма, по кои се неговите обврски. Секогаш управата за јавни приходи има отворена врата за сите оние лица кои сакат да делуват согласно законските даночни прописи. Значи, даночната култура кај граѓаните, управата за јавни приходи сака да ја зголеми на ниво, бидејќи постојат и... Да бидеме реални, во моментот даночната култура не е на високо ниво. Да, точно, меѓутоа... Тоа е една од причините зашто ние се плашиме од вас. Предпоставувам, нели, ако не ми е платен данокот, ќе се размислам кога ќе дојдете во мојата компанија. Токму сега целта на управата за јавни приходи е зголемување на транспарентноста, така, да има поефикасен даночен систем, да има воведува алатки за да бидат подостапни и по-лесен начин граѓанинот и даночните обврзници да дојдат до своите одговори, прашања, било што. Во која смисла, може ли да ни спомнете некој од тие? Управата за јавни приходи, да, има секогаш има своја страна, како и сите други институции, меѓутоа на кој може да се видат сите законски прописи, можат да има прашања и одговори, доколку некоја тема го интересира, може да
и то да го добие. Секогаш има оди со сообщения, сите актуелни теми, сите даночни, има даночен календар, сите даночни термини за доставување на пријава, за плаќање на пријава, за, значи ги има во тој, во тој даночен календар. Значи тоа се лесно пристапно, и аз можам да се отворам на вашиот вебсайт, можам да ги видам сите информации. Да, токму така. Останува само желбата да се плати данокот. Точно, точно, дека останува желбата само да се плати данокот. Во тој календар, значи, според обврските, секој даночен обврзник може да си го планира својот буџет и своите приходи како благовремено да ги исполни своите даночни обврски. Да. Тоа прашање планирав малце подоцна да ви питам, но еве сега кога го наметнавте, да си ги планира своите обврски. Но многу често ние, посебно нели во нашата држава граѓаните, не знаеме, односно не умееме сами да си ги спланираме обврските за редовно да плаќаме даноци. И што се случува? Кога ќе ни дојде, не знам, 5 до 12 некој момент, кога треба, не знам, да се купи нешто или кога треба да се инвестира во нешто, сваќаме дека не сме платили данок подолг период и доаѓаме, нели, до тој проблем да се плати поголем данок. Кое е вашето мислење? Кој би бил начинот или како да ги натераме граѓаните да бидат малце посвесни на времено да ги плаќаат даноците? Еве искуството ваше нека каже, не знам. Да. Секој даночен обврзник, зашто и секое правно лице и како секоја фамилија, секој на свој начин ја води економијата, некои кои се поодговорни, најпрво ќе си одвојат средства за даноци, па потоа што ќе остане за нив. Меѓутоа, како и секоја фамилија, нели, ќе ги плати прво сметките, па потоа ќе го тера месецот. Меѓутоа има и даночни обврзници, кои можеме да кажеме дека не домакински работат. Е, сега за тоа недомакинско работење може би постојат повеќе причини, дали недостиг на финансиски средства, дали бидејќи бизнесот еден ланец, така да помеѓу правно лице и правно лице, доколку некој од правното лице не може да му го плати извршениот промет или дадените добра да ги плати, сепак и индиректно учествува и во платежната способност на другиот даночен обврзник. Што е, значи, вашето мислење? Дали казните, значи, управа се единствена мерка за да се подобри овој начин на плаќање? Постојано го прашувам тоа затоа што знам дека е проблем и на физичките лица, и на правните лица. Да. Како управа за јавни приходи, сметаме дека не се казните начин да го плати данокот, бидејќи тој што нема пари, ќе не може да го плати данокот. Меѓутоа, управата за јавни приходи ги разбира и тие даночни обврзници кои дошле до финансиски тешкоти, и имаме, значи, може да достави даночниот обврзник до управата за јавни приходи барање за одложено плаќање, така наречен репрограм. Барањето се доставува до секоја регионална дирекција. За во барањето нормално треба да има и обезбедено гаранција од имот или банкарска гаранција, и во зависност од износот на физичките лица, да се плаќа на рати, така? Да. Нашки кажано, точно. Ако јас имам, не знам, 100.000 денари данок на соберено во текот на годината, можам да дојдам до кај вас со барање да се направи на рати да се плаќа. Да. Може највеќе до 36 рати се дозволува плаќањето со репрограмот. Меѓутоа, за физичките лица до 10.000 денари како граница не се одобрува репрограм, а за правните лица до 6.000 денари. Значи над 10.000, над 6.000 денари може управата за јавни приходи да одобри репрограм и истиот да биде платен на рати. Вродува ли тоа со плод, таквата постапка, репрограм? Го практикуваат ли тоа граѓаните кај нас? Па, доста го практикуваат, многу фирми, значи, кои платежната способност е намалена, без оглед на кои причини довеле до тоа, го практикуваат, доставуваат барања и доколку се редовни плаќачи, бидејќи треба потоа и ратата, месечната рата од репрограмот редовно да си ја плаќа. Така да пак се сведува на таа свесност и на одговорност. Да. И покрај тоа што ќе се направи на рати, пак мораме да бидеме свесни и да си го плаќаме тоа. Точно. Затоа управата за јавни приходи
благодарение на вас, на медиумите. Така. Сака да зголеми свеста кај граѓаните, сака да им укаже на граѓаните која е целта од плакењето на данок, кои се придобивките доколку граѓанинот биде како даночен обврзник и со плакењето на данок како би учествувал во развојот на општеството. Да, појасните ми го тој момент малце. Колку е значење плакењето на данок и како поединец и како правно лице? Па плакењето на данок е од големо значење, бидејќи тоа се јавни приходи кои ги прибера Управата за јавни приходи како институција и врз база на кои приходи функционираат сите функции на државата. Образование, целиот систем, да. Образованието, здравството, инфраструктурата. Исто така од плакењето на данок се плакат, например, кога работникот остане како технолошки вишок, социјална помош, пензиите, боловањата. Значи, целиот систем, градинки, школи. Се тргнува од ова плакење данок. Доколку ние сакаме самите да имаме по-добра иднина за нашите деца, за нашите поколенија, треба да го плакаме данокот. Не можеме ние, како граѓани, еве, не како вработена во Управа за јавни приходи, да очекуваме само од државата, меѓутоа државата не е производител на пари. Не. Така. Од нас тргнува се. Да, секој граѓанин и секој правно лице мора да одвојува средства за да ја финансира државата, меѓутоа државата, за да може да функционира, да ги обавува своите основни функции, мора да има приходи. И затоа ние треба да бидеме усогласени со даночните системи, со даночните закони, да си го плакеме редовно данокот. Инаку не можеме ние да очекуваме убава иднина доколку не го плакеме данокот. Значи, децата во градинки сакаме нели да имат убаво сместување. Болниците исто да има лекови, да има стручен персонал. Да имаме убави болници, да имаме убави третмани. Да. Точно. Но сето тоа ве разбирам и абсолютно се согласувам со сето тоа, нека се треба да тргне од самиот граѓанин, од самата поединка, како викат, нека тргне промената од самиот себе. Да. Ако јас не го платам данокот, како можам да очекувам утре во самата државна болница да имам убав третман, кога таа нема земена плата, тоа е еден круг кој се врти. Точно, па и пензиите, нели се пензиите стоја од плакењето што ги добиват граѓаните, кои се во пензија, се добиват од плакењето на даноците. Да. Така, да. Извинете што ве прекинувам, но овде морам да го спомнам моментот. Факт е дека голем дел од нашите граѓани се иселени во странство. Да. И таму некако го имаат прифатено начинот на кој со зимање плата им се задржува персонален данок, данок на државата, не знам, пензиско. Тие тоа не го ни перцепираат и не го сметат. Едноставно се навикнати на тој систем. Да. И не им пречи. Што е тоа? Зошто кај нас им пречи? Да, точно е тоа. Еве, например, порано, мислам и денес, студентите кога одат да работат во другите странски држави, или пак луѓето, дали на 3 месеца или на месец дена, на било колку, кога имат обврска да го платат и да го пријават данокот во Управата за јавни приходи во Република Северна Македонија, тие реагираат. Меѓутоа, кога отидат во странство, значи странскиот даночен орган или правното лице, моментално им го задржува данокот и потоа тие дојдат во Управата за јавни приходи во Македонија и кога им ги кажеме обврските, дека имат обврска да го достават пријава, да го пријават тој приход, бидејќи персоналниот данок како даночен обврзник е секое физичко лице кое остварува приходи во земјата и во странство. И физичко лице кој е резидент на Република Македонија. А под резидент се подразбира кога едно физичко лице престојува, има живеалиште или престојувалиште во текот на годината не повеќе од 183 дена, значи на 6 месеци во годината без оглед на даношниот период во текот на една календарска година. Доколку тој во Македонија престојува или има живеалиште, повеќе од 183 дена, тој е резидент на Република Македонија.
има и треба да ги плаќа даноците. Да, да ги плаќа даноците и да го пријавува приходот без оглед што е дали е остварен на територијата на Република Македонија или тој приход е остварен во странство. Што значи дека со има исто така граѓанинот обврска да си поднесе барање во управата за јавни приходи, потврда, односно барање за даночен резидент. Со таа потврда тој треба, кога ќе отиде во другата држава, да ја однесе таа потврда, да потврди дека тој е резидент на Република Северна Македонија. Така. И со таа потврда би требало странскиот даночен орган да или правното лице да не им сопира данок. Туку тие да си го пријават во Република, само во Република Македонија. Да, како што ве разбрав сега, малце пластично да покажеме, еден студент да оди на работа летниот период, например, да, 3-4 месеци е во Словенија, да, така? И ако таму работи, тој персонален данок кој ќе му биде сопрен, нели, по автоматизам од државата, да, тој има право со такво едно барање од овде, од нашата држава, да го поднесе барањето во Словенија и тој данок ќе му биде вратен. Со таа потврда би требало во Словенија да не му се задржи данок. Туку со исплатените парични средства тој да ги пријави во Република Македонија. Значи, Република Македонија со многу држави има склучени договори за двојно оденочување, односно за избегнување баш на тоа двојно оденочување. Тоа значи дека со подпишување... Да не плаќа даноки таму и тука, да, туку само кај нас само да се плати даноки. Во едната држава, така, точно. Така, така, да. Се применува ли тоа? Го практикуваат значи, ли студентите тоа? Кога договорот е подпишан и не треба значи да се... колкава е стапката на данокот, строго се почитува таа стапка за оденочување. Студентите не го практикуваат тоа. Секогаш реагира кога доваѓаат во управата за јавни приходи, зошто треба да го пријават во Македонија. И аз баш имав еден случај, реагира бурно дека... Само сакате пари зошто, да ни земете. Да, зошто, еве, Македонија ништо не им возможила, биле приморани да одат во странство да работат. И баш ја имелам зошто не се толку нели не реагирате така кога во странската држава ви е земен данокот и без да ви кажат. Значи исплатено ви е само нетото. А од друга страна вие сакате да им улеснете. Е сега само може да се врати измените во Законот за персонален данок на доход. Значи постои правило дека секој граѓанин кој го остварува приходот дали во Македонија или во странство, со посебно кога е во странство, за да се избегне двојното даночување, преку персонален данок, тие доставуваат пријава за остварениот приход во странство. Меѓутоа треба да приложат, да атачират документ со кој се гледа дека во странската држава име сопрен данокот. Доколку го прикачат документот и достава таква пријава, електронски преку персонален данок, само се плаќа разликата доколку, ако во Македонија стапката за персонален данок знаеме дека е 10%, освен за игрите на среќа која е 15%, значи ако во таа држава данокот е 8%, 8% например, значи само во Македонија ќе биде задолжен со 2%. Значи баш тоа да се избегне тоа двојно оданочување и да се помогне на граѓаните да не се стварат вакви нервози, но да, мислам дека тоа ќе биде од корист и за самиот граѓани и за државата. Моје мислење е дека голем број од граѓаните не го знаат тоа, не се доволно некако информирани. И еве, нека биде тоа апел и до вас како институција, по-често на медиумите да ги спомнуваме тие работи, да им ги укажуваме сите бенефити кои може да ги уживаат, така да кажам, со преку УЈП или преку отворено и транспарентно јавување докај вас, информирање, барање, помош. Затоа што искрено и јас тоа не го знаев, дека можеш да си го повратиш данокот од државата која ти го има во автоматизам сопрено таму. Муабетот ми беше дека таму не се прави никаков проблем. Реално тие и нема кај да се јават таму и да се бунат или да негодуваат, едноставно се сопира данокот и тие се чисти, но и системите функционираат. Кај нас е ставено се на свесност на граѓаните да се плаќа. Да, да. Но
Реално свесността е на много ниско ниво и затоа сакаме да апелираме до сите граѓани. Плаќајте даноци, бидете малце поотговорни. Да. Па да, и не, како што велиме, твој данок, твоја иднина, значи од плаќањето на данок зависи иднината на нашите генерации, на идните генерации, на внуците. Бидејќи не можеме ние да очекуваме автопатишта ако не одвојуваме, значи секој граѓанин, секое правно лице со оглед на на приходот што го има, значи треба да го плаќа данокот. Значи сега, има и, се извинувам, има и даночни обврзници кои го кои постапуваат вака, значи кои остваруваат приходи во странство и сака да си достават и доставува даночни пријави без оглед дали ќе го дали нема да го плата данокот, бидејќи можеби таму кај некои држави е 20% данокот, така да нема што нели да да платат во Македонија, меѓутоа сакат доколку нешто можеби сака да си купат и имат доказ при генерирање на годишната даношна пријава, има доказ од каде им се паричните средства. Потеклото дека, да, и дека потеклото, се оданочени. Да, точно. Дека не станува збор за парични средства неоданочени, што значи има доказ. Значи јас ако купам убав автомобил, значи можеби вие ќе речете дека одека од каде се парите, да, да. Меѓутоа јас имам доказ дека паричните средства сум ги заработила во странство на кој е платен данокот и сум доставила и тоа сум го пријавила во управата за јавни приходи. Значи тоа е многу главен сегмент и управата за јавни приходи и порано и сега, значи многутрпно работи, тоа, да, дека го ја зголемува транспарентноста, сака да го подобри, значи даночниот систем, даночната култура кај граѓаните да сванат го големото значење на плаќањето на даноците. Бидејќи и во домашниот буџет, ако не земеме плата и ако не тргнеме некој динар на страна, значи кога ќе ни излезе за дополнителни трошоци или кога идеме во продавница, да, сакаме не Боже, нешто, викам, да, на предизвик на идеме да го купиме, нема од каде да го купиме. Значи едно време фирмите тоа правни, е тоа домакинско работење. Да, едно време правните лица сите одвојуваа така наречен резервен фонд. Сега не верувам некои од фирмите може би книжат резервен фонд, меѓутоа дали одвојуваат парични средства во тој резервен фонд, јас не можам да кажам, ама токму баш тој резервен фонд е од големо значење, значи еве при плаќање на даноци, плаќање на роба, сака да, значи некој производ да повеќе ќе му се троши, нешто, да инвестира во опрема, да инвестира во некои современи проекти. Сето тоа зависи од нивното домакинско работење. Да. Кога ги спомнавме фирмите, сакам да прашам, сметате ли дека тоа не плаќање на данок? Еве, поголем процент има влијање тоа не домакинско работење или навистина сме во тешка економска ситуација сега, после короната и сите тие работи, и навистина е тешко за секоја компанија да си ги плати обврските. Или поголем удел има тоа што кажавте, недомакинското работење. Каков менталитет имаме тука? Па, значи се придонесува за состојбата за неплаќањето на даноци. И економската состојба, и короната што ја наведовте, меѓутоа и наработ на луѓето, односно планирањето на трошоците наспроти приходите. Значи, ние не можеме повеќе да трошиме отколку што имаме што приходи. Значи, ако сепак сметам дека ако домакински се однесуваме, ќе најдеме начин да ги платиме даноците. Бидејќи со неплаќањето на даноците, нормално дека има, рековме, не само казни, согласени даночни обврзници, редовни даночни обврзници што ги плаќат, значи добри даночни обврзници кои си ги знаат обврските и постапуваат согласно законите, но имаме и даночни обврзници кои не ги плаќат своите обврски. Сега ми се наметнува едно прашање, еве до толку знам и јас, нели, ако си компанија издаваш фактура и таа фактура 18% има данок. Да. Голем дел од компаниите кога им се плаќа фактурата, да, тие не го отстрануваат данокот. Не сме ние свесни дека тие пари не се наши. Например, не знам, 500 денари од фактурата. Ние ги трошиме тие пари. Да. Е, после, на крајот од тромесечи или 6 месеци, зависно како сме даночни обврзници, ни доаѓа тешко да се плаќа тој данок.
Не постои ли некој начин да, да ги мотивирате или да им некако да се плаќа данокот при самата, при самото плаќање на фактура? Сега зборувам како лаик, вие сте компетентни за тоа да кажете. Не постои ли некој таков систем да се направи? Да имаме по-големо плаќање од самите компанија и на самата компанија ќе биде полесно. Па да, меѓутоа ДДВ-то е општ потрошувачки данок кој се пресметува и плаќа во целокупниот производствен во производството, трговијата и целокупниот услужен сектор. Имаме повеќе стапки во данокот на додадена вредност. Имаме со 5%, 10% и 18%. Со 5% се повластените даночни стапки, ги викаме и за некои производи што се необходни за живот, храна, например, книги, колектори, компјутери, земјоделски механизации, семиња. Меѓутоа, нешто што се смета како по-луксусно или облека, тоа е со 18%, а во угостителството, значи, се со 10% тие услуги се дават, мислам, се оданочуват со 10%. Но зборот ми беше, значи, не се плаќа и тоа е редовно. Да, да, ДДВ тоа е разлика помеѓу влезниот и излезниот данок. Ние кога ја набавиме робата од некој добавувач, значи добиеме влезна фактура. Во таа влезна фактура, ако е 10.000 денари, значи влезната фактура, на неа ако има 18% данок, значи ние имаме влез 180 денари данок. Меѓутоа, ние сигурно нема поиста цена, бидејќи имаме трошоци, треба работник да се плати, нели, за да го продава производот. Значи, додадеме вредност, таа вредност токму што е додадена и на неа има 18%, се оданочува. И таа, значи, во некои месеци има, например, обврзникот има повеќе, значи, ако набавил повеќе роба, значи има поголем влезен данок. Тогаш по изминатиот рок, како што имаме месечни даночни обврзници, тромесечни даночни обврзници, мислам, месечни даночни обврзници за ДДВ регистрирани, да. Значи, тие имат за поврт на данокот на додадена вредност, така да по истекување на рокот, по месецот, валутата, управата за јавни приходи им го враќа данокот. Меѓутоа, на они што се тромесечни, разликата помеѓу влезниот и излезниот данок, каква ќе испадне, нели, математиката, доколку имат за поврт, исто после 3 месеци им се враќа. Да. Значи, единствена опција е да си плаќа, да видат редовни. Или може би, еве, посебно тромесечните даночни обврзници, значи може да си месечно тие тргат, знаат си ја пресметката во тој месец, колку има данок за плаќање, така да од прометот, што го добиват при продажба на производите, да си одвојат пари за данок. Така да по истекот на 3 месеци тие веќе ќе ги имат, ако не повеќе 2/3 од данокот платен или задржан или уштеден. А може и да полесно, се плаќа, како што знам, може и да се внесува може, во текот на месецот. Да. На сметка на данокот, по... да си олесниме сите. Точно. Нека по... биде тоа апел до сите менеджери, собственици на компанији. Да. Нека си плаќаат редовно, нека работат домакински, тоа е за нивно добро, а на крај и самата држава ќе не биде поубаво место за живење. Јас така ви нормално, кажа. Нормално, да. Секој даночен обврзник, секое правно лице, кога ќе се владее согласно законите, тој ствара сврста основа на градење на неговиот бизнес. Значи, кога има сврста основа, ние кога стоиме на сврсто тло, нема да пропаднеме. Не за джабе, извинете што ве прекинувам, не за джабе. Ако ние сакаме да аплицираме еве големи компании, нели, па и ние медиумите, аплицираме за проекти во странство. Прво и основно што бараат е платени даноци. Точно. Тоа е доказ дека ние сме стабилна и сигурна фирма. Точно, да. Ајде, да, вие самите ни укажуваат. Точно, што треба да си правиме во нашата држава. Да. Не може некој да напредува доколку не ги плаќа даноците. Значи за секој одобрување на таков проект, нели, барат и бонитет на фирмата, значи дали е платежно способна. Сето тоа е ланец кој придонесува
за успешно, дали некој ќе биде по-успешен или помалку успешен. Меѓутоа, секој треба точно да се владе домакински да биде, да го сване како едно семејство и прво да си ги плате трошоците што ги има во фирмата, па потоа да, да речеме да, да ужива во тоа што ќе му остане да како награда луксус. На да, луксус како награда на неговиот труд. Така. Значи, јас да, би сакала овде да ги спомнам, еве сме пролетни и летни месеци. Сведоци сме на сите манифестации кои се случуваат. Вие сте од Штип, сега сме ние во Струмица, претпоставувам дека и во Штип има такви диви продавачи кои ги викаме. По улиците има разни штандови, не знам, мали киоск штандови што продаваат разни работи. И тие многу често знаат да прават нервоза или негодување кај другите компании кои се сериозни, пријавени и си плаќаат даноци, а од другата страна на улицата стои некоја тезга, продава нешто и не плаќа никаков данок. Овде се ствара тој јас или таа нервоза, зошто јас би плаќал данок на државата и би плаќал и вработени и се, а тој не плаќа ништо и само си прави приход. Кој го регулира тоа? Дали вие како УЈП сте надлежни за тие луѓе? Кој го регулира ова некоректно работење, јас би кажал? Па да, точно е тоа, дека во сегашниот период, е велетен период, или па и во текот на целата година, значи се случуваат повеќе манифестации, концерти, има секакви, се обавуваат многу семинари или концерти на отворено. Да. Во туристичките центри, во туристичките градови се издават педалинки, да речеме се... По украси, па не знам, некои... Така, бижутерија, било што. Сокови продаваат. Да, сокови, кафиња, палачинки, профни, точно. Како прво и прво тука каде е хигиенските сакаме, услови, точно. А друго, обврската кон државата дали да ја исполнува. Кога сега регулира тоа? Вака сега, значи има тие даночни обврзници, има даночни обврзници или граѓани, кои тоа го вршат повремено. Значи, да речеме, да продават крофни само во летниот период. И сите тие граѓани, кои обавуваат дејност од времен карактер, имат обврска да достават во управата за јавни приходи барање за плакење на, за паушално плакење на данокот од личен доход. Тоа барање секогаш се зема, значи, од управата за јавни приходи, како образец, се доставува во даночната канцеларија каде ја обавува дејноста. Значи, лицето може да биде од Скопје или од Струмица, а да продава, да речеме, пуканки во Штип и треба во даночното оделение во Штип да достави такво барање. Так. Барањето се пополнува на многу едноставен начин, се пополнува само матичниот број, основните податоци, да, телефонски број, но и задолжително е да го чекира барањето е дека од времен карактер. Во самото барање има за кој период, за колку денови, например, планира да го ја обавува дејноста. Дали еден месец, дали 15 дена има обврска. Со тоа барање, со тоа барање, доставено до управата за јавни приходи, оделението за утврдување, го утврдува данокот и граѓанинот има обврска да го плати тој данок. Така, но се плаќа ли данокот? Па плаќа, има граѓани што го плаќа данокот, например, или пак оние околу црковните празници кога продават свеки и доставуваат барања за во тие денови дека ќе продават свеки или кога се одржуваат многу панагюри. Значи, меѓутоа сепак тоа станува збор за такви дејности од мал карактер, да речеме семки или пуканки и палачинки што викате, било што. И значи данокот е многу мал, така да не треба да го избегават доставувањето на такво барање. Меѓутоа, ова барање се доставува секогаш неколку дена пред да биде настанот, манифестацијата. Значи, а не од кога ќе дојде контролата, точно, да. Значи, мислам, ако го злоупотребуваат тој момент, чекат да дојде некоја контрола, па тогаш, ајде, сега ќе доставиме. Точно. Еве, например, организаторите обично
да речем, или на концерти знаят се локалната самоуправа или некои сдружения и фондации. Меѓу тоа, кога јас како граѓанин ќе сакам нели да ги продавам некои од тие производи, значи треба, ако биде на 15-ти, да речем, јули настанот, јас треба барем до 10 јули, значи да си доставам до управата за јавни приходи такво барање, од страна на УЈП се доставува решение со од времен карактер. Оделението за утврдување во тоа решение има колку треба данок да плати, тој има обврска во законскиот рок и да го плати данок. Доколку како значи управа за јавни приходи постојано оди на терен, постојано успевате ли да ги следите сите тие улични продавачи и да ги контролирате, како да кажем? Па управата за јавни приходи се труди да ги контролира даночните обврзници, тие граѓани. Значи, треба даночниот инспектор, кога ќе утврди дека некој не постапил, не доставил такво барање, односно не се регистрирал од времен карактер за обавување на таа дејност, значи, изготвува службена белешка во која ја констатира неправилноста и потоа ги доставува до пазаришната инспекција. Значи, тоа е пазаришната инспекција си постапува натаму, меѓутоа управата за јавни приходи има можност по истекот согласно законот за даночна постапка, по истекот на 5 дена или 7 дена, значи да го посети повторно даночниот обврзник и да провери дали тој се согласил согласно законските прописи. Так, тогаш следува казна после втората контрола. Па нормално дека следува казна, бидејќи доколку тој остварува и поголем промет, треба да биде регистриран во некој од правните форми во Централен регистр за обавување на дејност. Так. Овде би ги спомнале и сите тие кои изнаемуваат станови, соби, не знам, хостели, сега модерното што го викат. Дали се тие пријавени некаде и дали тие се уредни плакечи на данок, ајде да кажам? Како функционира? Исто и кај нив, кој го контролира тоа работење? Сепак, не станува збор за малце фирми или за мал проток на пари? Точно. Значи, исто така, обврска на управата за јавни приходи и еве апелираме до сите граѓани кои стават простор под закуп, без оглед дали е тоа станбен простор, деловен простор, дали се викендици, значи куќи за одмор и рекреација, дали било што издават под закуп, дали се гаражи, било што, значи имат обврска до управата за јавни приходи, меѓутоа ова пријава се доставува исклучиво по електронски пат. Барањето за паушално плакење на данокот од личен доход за од времен карактер се доставува во хартена форма, додека барањето пријавата да поднесат дека го истават просторот под закуп исклучиво се прави по електронски пат. Предпоставувам многу полесно и подостапно. Да, точно. Многу даночни обврзници се регистрирани преку системот Е-даночна услуга сега, порано беше преку ЕПДД. Значи е персонален данок на доход, сега е преку е-даночна услуга и на неа можат да се регистрират сите правни и физички лица и да го пријавуваат данокот, да поднесат пријава за дека издават простор под закуп. Доколку едно физичко лице издава простор на друго физичко лице, колков е данокот тука? 10%. 10%, меѓутоа данокот не се плаќа 10% на остварените на закупнината. Меѓутоа имаме се намалува, имаме значи трошоците што ги има закуподавачот за тој простор, 10% се намалува даночната основа, доколку, да речеме, станот не е наместен, а доколку станува збор за опремен стан, тогаш задршките или намалувањето на даночна основа изнесува 15%. На таа разлика од платената закупнина, значи минус 15%, на тој приход се плаќа 10% данок. Доколку кога поднесе пријава едно физичко лице, ако издава простор на друго физичко лице, значи добива налог за плаќање на
заплакени на данокот. Доколку во текот на еден месец, значи ако станува збор заплакени на повеќе лица, значи еве некој издава стан или да речеме во Охрид издава да и се менува да се менува за купопримачите. Да, на секој 10 дена. Точно, и треба тој на пример ако во текот ако седат по 10 дена, треба одделни пријави да достави, значи три одделни пријави, бидејќи закуподавачите се различни и ако станува збор за помалку од еден месец, значи до управата за јавни приходи доставува три пресметки за одноќување. Доколку едно физичко лице дава простор за цела година во договорот е на цела година, тогаш доставува пријава со период означува за целата година и се генерира 12 налози за плакање на данок. Тие налози се за 12 месеци и обврзникот има обврска да си го плаќа како дојде месецот, да, така редовно да го плаќа данокот. Да. Предпоставувам и тоа е една мерка, но дали функционира и дали се плаќа редовно данокот, ајде и овде да напоменеме. Или да дадаме апел до сите тие. Значи, има совесни граѓани кои го пријавуваат својот приход. Кои тоа е не често сакат... во туристичките места, предпоставувам. Таму. Да, да. Кој, точно, кои го пријавуваат да, закупот, дека издават простор так. Под закуп. Меѓу тоа има и несовесни граѓани. Меѓу тоа управата за јавни приходи апелира дека ќе спроведе значи, и нон-стопе на терен, значи спроведува контроли, дали тоа, дали постапуваат тие граѓани согласно законските прописи, дали го пријавуваат имотот и доколку не го пријавуваат следува казна од 50 до 250 евра казна за недоставување на даночна пресметка. Так. Кога се издава простор под закуп на правно лице, тогаш правното лице има обврска од доставување на пријавата, односно, значи плакење, пресметување, задржување и плакење на данокот. Именно, доколку вие сте правното лице, вие имате обврска, кога ќе ја изплатите кирија. Да, киријата, закупнината, да плакеме и данокот. На газата, да речеме, значи так. Треба да го плати персоналниот данок во име на закупите. Значи, правното лице е одговорно, а за правното лице казните се согласно во законот за данок на личен доход. Значи се е убаво пропишано, уште само останува да се имплементира од страна на граѓаните, да се почитува, за да не доаѓаме до ситуација на крај да се плашиме од вас. Јас пак ќе кажам. Точно. Зошто да бидеме под стрес или да се плашиме да не дојде УИП во контрола? Точно. Ако се е регуларно, не кажувам дека може да има некои ситници нерегуларности, но ако ние си плакеме редовно данок, тогаш нема и потреба да бидеме под стрес кога ќе ни се јавите и ќе ни кажете сакаме да дојдеме во контрола. Да. Да не да ги избегнуваме вработените во УИП на секој можен начин. Точно. Тоа што ме интересува, да, сакавте да кажете нешто? На граѓаните секогаш им смета, еве кога не на граѓаните, туку на правните лица, секогаш им смета, кога граѓанинот ќе си побара фискална сметка. Е, тоа сакав да го спомнам. Мој ДДВ, така беше оваа кампања. Точно. Мислам дека тоа вроди со плод. Да, многу има, значи, може... Бенефити има. И бенефити, самите да, ние од двете страни, ние, да. Така? И граѓанинот го добива дел од оденото платениот ДДВ и исто така и државата добива данок, бидејќи, а со тоа, нели, се рефлектира па на нашите поколенија тој данок. Так. Значи, не можеме ние да градиме, да асфалтираме улици, не можеме во школите да воведуваме современи на услови, компютери, во градинките, училници, не можеме, например, кога некои работники сите велат, е, во странство исплакат и да седеш дома, ако нели не работиш, додаток државата ти исплаќа. Кај нас функционира тоа, Заводот за вработување и осигурување, во случај на, мислам, Агенцијата за вработување, врз база на Законот за вработување и осигурување, во случај на невработеност, значи, исплаќа парични средства, некој ако остане како технолошки вишок, значи, кога не работи,
определен, значи како технолошки вишок е напуштен, дали од 6 до 9 месеци во зависност од стажот, агенцијата за вработување исплаќа согласно тој закон, исплаќа парични средства, меѓутоа и тие парични средства се од данокот, што ги плаќаме редовните даноци и обврски. Даноци и обврски, да. Има ли пракса УЈП, сега кога спомна контрола и тоа, има ли пракса УЈП да најавува контроли, не знам, преку медиуми или сообщенија? Многу ме интересира тоа, или одете секогаш ненајавени во фирми и во, не знам, поголеми компании? Управата за јавни приходи нема потреба да најавува дека ќе има контроли, бидејќи дел од функцијата на управата за јавни приходи има одделение за даношни инспекции. И како секој одделение, како одделението за утврдување, одделението за услуги, например, што има обврски со сообщенија, да ги едуцира герганите, да ги едуцира правните лица за законските рокови, за плакење, за доставување на пријави. Значи... А тоа на инспекцијата е тоа работа секој ден. Тоа е постојана, да, постојана работа. Да контролира имплементација на сите тие закони. Точно, на нив е тоа секојдневна дел од секојдневната работа. Така да... Да не се лутиме кога доаѓаат во контрола. Не, тоа е... тоа е основната работна задача на одделението за инспекцијски надзор. Так. Значи, не може, еве, постои закон за фискализација, значи, законот за фискализација, значи, кога, доколку правното лице дава производи и, значи, добра и услуги, а не се одбива тоа по банкарски пат, тој е должен да воведе и одобри фискален систем на опрема и да издава фискални сметки. Значи, тој по закон дека има обврска да издава фискална сметка. Вие сте млада, меѓутоа еве јас сум во, значи, го искусив тој период, кога имаше многу малку продавници, да речеме како еден да. Како нова трговија на времето, и кога ќе одеш да го земеш производот, значи прво ќе одеш на касата, ќе го платиш производот, ти стават печат дека Парагон блок, Парагон блок, тоа, да, да. Ти стават печат дека е платен производот и потоа ти го дават производот. Значи нема што да се лутат правните лица или даношните обврзници кога ние ќе решиме да купиме нешто, значи даваме пари, ние за тие пари сме работеле, сме вложиле труд, можеби сме одвоиле од уживањето за нешто да купиме и сега кога ќе одиш да го купиш, ти си крив зошто ќе побараш фискална сметка. Да. Значи да, тоа не треба, мислам, треба ние да си го задржиме тоа право да си бараме фискални сметки. Да. Тоа е наше право. Точно. Така. Макар што мислам дека и многу од даношните обврзници веќе издават фискални сметки, но некои и не издават. Да, мислам дека и како што спомнавме, мој данок беше навистина убава кампања и тука малце се подигна, малце, многу повеќе се подигна свеста кај граѓаните. Сите си прават калкулации дека после 3 месеци ќе добијам нешто на моето конто и затоа инсистираат сите за фискални сметки. Точно, но тоа е еден начин да профункционира работењето. Имате ли во иднина планови за некои други такви проекти? Како на пример би ги натерале еве уште малце повеќе овие правни лица да си плаќаат навремено даноци? Па целта на управата за јавни приходи и во иднина е дигитализација на управата за јавни приходи, зголемување на услугите, на даночните алатки, како што се е-фактура. Значи, таа е-фактура уште е обврзник кога ќе издаде фактурата. Значи, тоа ќе оди исто преку управата за јавни приходи. Значи, таа ќе знае дека тој даночен обврзник издал фактура спрема вас, спрема мене. Тоа што го спомнахме пред малце, ќе се регулира данокот. Да, ќе бидат усогласени согласно законските прописи. И управата за јавни приходи секогаш тежне да се зголеми растот, постојано да се зголемува растот на усогласеността на даночните обврзници, бидејќи наша цел и наша мотивација не е ние присилно да го наплакеме данокот, туку целта на управата за јавни приходи е да има што повеќе граѓани, правни лица доброволно да си го плаќаат данокот. Или оние еве што рековме издават простор под закуп доброволно да се пријават. Не е целта кога ние ќе отидеме управата за јавни приходи, кога ќе отиде во контрола и кога ќе утврди дека не го пријавил данокот
или недоставил пријава дека издава простор под закуп и го казниме 50 со 250 евра, например. И тоа е дополнителен трошок за него. Да, дополнителен трошок. Не е тоа целта на работење, да. Значи целта на управата за јавни приходи да има поефикасен даночен систем, да ја зголеми транспарентноста, да воведе многу алатки, у смисол на услугите на даночните обврзници да бидат подостапни, пофункционални. Значи тогаш и управата за јавни приходи нема да доцне со податоците. Ке знаеме ние со колкав данок да очекуваме во тој период. Значи тие трансакции, тие пријави, фактури, значи ние ќе имаме увид како се одвива бизнисот. Така. И ќе се прават проекции за овој иднина. Точно, значи ќе може тогаш во управата за јавни приходи да се оде повеќе со анализи, така. да се види колку е даното, да се очекува, да се планира. Значи управата за јавни приходи државата исто како едно семејство и тој во зависност од собраните приходи од даноците го планира развојот на државата. Значи формира буџет и тој буџет зашто може да ги инвестира парите. Знаеме дека лековите исто имаме многу, нели, лекарства со што со партиципација, што не е се под фондот, што не се плаќа. Точно, и за се треба пари. Да. А ние само, мислам, општо граѓаните очекуваат од управата, од државата, државата да им даде. Значи, секојше прво треба да се вложат, да се вложи во државата, па бенефитот потоа да се осеќа да добро тоа. Баш како на почетокот што спомнавме, треба да тргне се од нас, да видиме ние совесни, точно, да. Да си ги плаќаме даноците и обврските, тоа е одговорност на секој граѓанин, да. А потоа и да очекуваме од државата. Пак ќе кажам, како знаеме да биде така во Швајцарија, Германија, не знам, Словенија, да се плаќаат даноци и овде ако профункционира малце поубаво овој систем, малце точно да имаме поголема свест, мислам дека ќе бидеме подобро општество за живење. Да, да. Маре, ми спомна дека работиш во присилна наплата. Да. Предпоставувам дека е стресно таму. Да. Како ти поминува еден ден? Сепак сте жена. Дали е тешко да се работи, посебно во тој сектор? Дали имате притисок на дневна основа? Како надминувате? Да. Колку години работите? 23 години работам во управата за јавни приходи. Пред тоа исто имам работено во шпедиција, 7 години имам во шпедиција работено, така да... Како се справувате со цел тој предизвик кој го има или притисоци кои се случуваат? Па јас лично сметам дека добро се справувам. Мислам, моја желба е секогаш било да работам во управата за јавни приходи, така да и ми се исполни таа желба. Од секогаш ме интересирало законите, даноците. Јас уживам кога читам закон, ме исполнува сето тоа. Меѓутоа, ние одма во присилна наплата не настапуваме присилно. Значи, за кога... Името е само така? Па не е баш така само. Само името е така или? Не, значи присилна наплата има за не за кога данокот не се плати благовремено. Значи во законскиот рок. Еве да речеме кога некој ДДВ обврзник, еве за месец мај, тој има обврска да ја достави даночната пријава до 25 јуни. По 25 јуни, ние тука почетокот значи на јули ги генерираме опомени. Опомените прво значи го опоменуваме даночниот обврзник дека има обврска да ги ја исполни својата должност, значи пак му давате период. Точно, да го плати данокот. Значи, да, значи од доставата по закони за даночни постапки има значи околу 12 дена, 5 дена се од доставата и 7 дена за плаќање, значи на по законските, по истекот на законските рокови, после опомената следува и решени. Така да некои обврзници сватат дека го пропуштиле рокот, така, дека треба да платат и си платат во тој рок кога добијат кога ја добијат опомената. Тука не следува дополнителни казни. Не следува дополнителни казни ни трошоци. Меѓутоа, доколку се изготви веќе решението, тоа решение е веќе зголемено за 5% за задоцнето плаќање на данокот. Така да му се зголемува повеќе обврската и доколку него, значи добие решение
и е блокиран во неговата деловна банка. Та е таа присилна надлога. Точно, таа е таа присилна. Финалното. Па може да се каже дека тоа е финално, меѓутоа има и понатаму за несовестни даночни обврзници. Тоа што спомнавме на рати. Законите. Управата за јавни приходи, значи ги разбира сите обврзници, значи сака да помогне. Значи еве јас точно како што рековте работам, јас на опомени ДДВ работам. Значи нема посебно месечните обврзници, па и тромесечните, значи им се јавувам телефонски. Прво добиват предходно пред да се генерираат опомените, управата за јавни приходи до даночните обврзници доставува неперсонализирани пораки. Тоа значи дека су и, значи тие неперсонализирани пораки, ги подсетуваме порака, да автоматски дека имат обврска за плаќањето на на данокот од додадена вредност. Меѓутоа, по истекот на значи тие на временскиот период се генерираат опомени и сепак па и во опомената имат рок од 12 дена да речеме, нели, да значи не е да дека УЈП нема разбирање за луѓето точно. И за компаниите. Сепак има разбирање, но пак ќе кажам, е стресна работа во секој случај. Да, стресна е, да, бидејќи некој се јаве, значи си ги кажува нормално своите маки, своите потешкоти, зошто дошло до тоа или дали може, меѓутоа управата за јавни приходи му нуди да си достави барање за репрограм, како ќе си олесни, значи не е малку 36 месеци, тоа е 3 години, значи да може да си го олесни плаќањето, а да може процесот дали на производство или трговија, неговиот бизнес, да го продолжи без стрес, порелаксирано да биде да може да си функционира. Бидејќи на управата за јавни приходи не е целта да бидат фирмите затворени. Управата за јавни приходи е да се плаќа даноците, да бидат усогласени согласно законските даноци многу, многу, многу обврзници. Така да ние како управа за јавни приходи апелираме дека даночната култура не е само обврска на управата за јавни приходи, да ги подсетуваме даночните обврзници, меѓутоа е обврска и на самите граѓани и на компаниите. Да. Значи, ова обврска да биде комплетна, треба да имаме една целина, едно разбирање и едно усогласување со сите, например, со стопанските комори, бизнес коморите, бизнес секторот, граѓаните, со работка, да, со одруженијата. Да, не, за, со тоа цел го снимаме и овој подкаст, да. Не само овој, и други теми на кои разговараме, но конкретно сега зборуваме во овој подкаст за таа култура на плаќање даноци. За таа цел го правиме тоа. Да укажеме дека не е страшно да се отиде во УЈП, да се побара помош доколку доцните со плаќање даноци. И не е страшно да се јавите да побарате било каква информација. Вие сте транспарентни, отворени и сте на услуга на граѓаните, така би кажала. Затоа што ние зависиме од вас и вие од нас. Мора да функционираме безпрекорно едни со други. Точно. Дали Мара би била некогаш си, си сакала да се откажеш од таа дејност, од таа работа, извини? Не. Не, јас после сите тие притисоци или разни случаи кои се случуваат на таа преселна наплата. Не, јас лично, значи максимално се трудам, да им укажам на даночните обврзници за благовремено плаќање. Значи се јавувам телефонски и по многу, многу повеќе од еден пат, да, значи, велам зошто тие 5% да се зголеми данокот, кога можете и без тие 5%, сепак и ви се најдат, нели, за натамошен бизнес, еве викам, дајте ги на книговодителот и тој да биде задоволен, бидејќи секој е правно лице, секој бизнесмен треба да се интересира за законските прописи. А тоа многу зависи и каков книговодител ќе има, каков сметководител ќе има. Да. Значи, со работката... Посебно во правниот сектор, да, мислам дека со работката помеѓу, помеѓу правните лица, помеѓу обврзниците и сметководителот, и институцијата Управа за јавни приходи и другите бизнес сектори, ова соработка е многу значена. Бидејќи многу е значено кога обврзникот ќе знае дека книговодителот, сметководителот ќе му достави благовремено на време даночна пријава, така. Таа даночна пријава ќе биде без грешки,
Бидејќи ако биде без грешки, например, ако е месечен даночен обврзник, по истекувањето на рокот од еден месец му се враќат паричните средства. Меѓутоа, доколку има грешка во даночната пријава, достави исправка, тогаш тој рок се поместува од исправката кога би била конечна. Така, пак се враќаме на моментот дека треба да функционираме сите безпрекорно. Точно, да. Да сме одговорни. Домакинско работење, да плакеме даноци. Точно. И да не се плашиме од УЈП, јас така ви. Да. Ме го завршила. Точно. Мари, јас многу ти благодарам на овој разговор. Видовте, не е страшно да се разговара со вработен во УЈП. Ако имаш уште некој совет за крај, до сите граѓани, да дадаме не само за фирмите и компаниите. Да. Како вработено во УЈП, совет до сите граѓани, што би го завршили овој подкаст? Па јас во името на Управата за јавни приходи апелирам сите граѓани, сите даночни обврзници кои остваруваат приход од било каква дејност, да си готова пријават, да постапат согласно даночните закони, да бидат усогласени, бидејќи да не се доведат да бидат во листата дали на должници, дали да бидат во таа сива економија, бидејќи нормално е Управата за јавни приходи тежна е да се намали сивата економија. Бидејќи тој што продава, како што рековте, се е поврзано, дека тој што, например, продава кафе и во ресторан, тој има вработени нормално, има плаќа даноци и не може некој без никаков трошок само да остварува приход. Управата за јавни приходи е секогаш отворена, вратите се отворени за секој граѓанин, за било какво прашање, нуди секакви можности, разбирање, па и за сметководителите, например, се случува, имаме, рековме, нели, рок на достава на даночни пријави, до 25-ти во наредниот месец се доставува даночната пријава, меѓутоа секој е човек, може да му се случи нешто и да задоцни, доколку тоа е од оправдани причини, има исто така барање за одложување на доставување на даночната пријава. Сепак тоа одложување мора да биде со факти документирано, нели, со докази, дали од лекар, дали од било што. Меѓутоа Управата за јавни приходи го разгледови, доколку има основ, му дава решение, му го одобрува тоа пролонгирање на доставување на даночната пријава. Така. Управата за јавни приходи има разбирање, доколку има одговорност и разбирање и од другата страна. Точно. И само така ќе функционира нашето општество и ќе биде подобро место за живење. Те благодарам. Благодарам и на вас. Се гледаме на наредниот подкаст.